Добро, кратко само. Еве, денеска е голем ден за секој чесен, честит Македонец кој што може на ваков начин да го одбележи денот на раѓањето на титанот, на великанот, Гоце Делчев. И ние како ВМРО-ДПМНЕ, заедно со Патриотскиот институт, кој што е составен дел од структурата на ВМРО-ДПМНЕ, со овој марш сакаме да го одбележиме овој ден, но она што не разочарува и она што создава едно, би рекол, посебно чувство на гнев е што после 68 месеци, откако оваа влада е избрана, со ветување за живот, со ветување дека ќе ги решат сите отворени проблеми, посебно со соседите, можете да видите, денеска имаме во главниот град на нашата Македонија мерки за обезбедување од највисок степен, од прв степен, хеликоптери летаат, или можам да заклучам дека не само што не ги решиле, туку ги продлабочиле. Ја опљачка, ја уништија, ја ограбија Македонија и ја поделија Македонија. Колку побрзо заминат, толку подобро ќе биде за сите нас. Ви благодарам. Убав ден.